Дубоко десничарење. Добре дојдовте во уште една епизода од Дубоко десничарење. Денес би сакал да направам муабет за процесот на етногенеза, процесот преку кој што настануваат нациите. Сега, секоја нација има своји елементи кои што ја одделуваат од другите нации. Таквото одделување од другите нации, настанувањето на граница меѓу една нација и друга нација, е процесот на етногенеза. Кои се елементите? Имаме елемент етникум како генетска категорија, како категорија на потекнување, јазик, религија, култура, обичаи и така натаму и така натаму. Една нација има многу атрибути, многу елементи кои што ја составуваат. Сега, за да настане нација каде што претходно не постоела, мора таа по сите овие наведени параметри и други кои што не ги знаеме или уште не ги знаеме или ќе се јават у иднината, по својата локација, по територијата што ја контролира, по јазикот што го збори, по својата вера, по своите обичаи и по својата државност, мора да се издвои од другите нации. Така нациите добиваат негативен идентитет. Меѓутоа, ова не е доволно. За да се создаде целосна нација, за да се заврши процесот на етногенезата, мора да биде постигнат позитивен идентитет. И има некои нации кои што се уште се у фазата на негативен идентитет, а немаат изградено позитивен идентитет, се уште немаат, се е тој позитивен идентитет у процес на изградба. И како е тоа релевантно по нашата ситуација? Моје мнение е дека македонскиот национален идентитет уште не е целосно изграден, дека македонската нација уште не е завршена, не е доизградена, процесот на етногенеза на македонците се уште не е завршен. Нашите граници со околните нации се уште некој што треба повлечени, не се доволно резко повлечени. Македонецот се уште нема изградено позитивен идентитет, се уште нема изградено автентична македонска национална кауза, нема изградено централен организационен принцип околу кој што би се обединиле сите македонци, а би се оттргнале сите немакедонци. Една од причините зошто овој серијал јас го направив е да се обидам да допринесам на свој начин, како што знам и умеам, кон овој процес на формирање на автентичен македонски етнички централен организационен принцип и довршување на етногенетичкиот процес на македонската нација. Сега, зошто, например, Македонија не е комплетна нација? Ја мислам, моје мислење е дека нашиот процес на етногенеза е забавен поради вонредно високиот степен на генетски диверзитет меѓу македонците. Како што знаеме од истражувањето на Џон Филип Раштон, канадски научник и антрополог и биолог, колку се луѓето повише генетски блиски едни на други, толку повеќе имплицитно си веруваат, толку повеќе имплицитно им оди дружбата. Значи, двајца луѓе кои што се пријатели имаат многу повисока веројатност да се генетски поблиску него двајца насумице одбрани луѓе од генерална популација. Луѓе што се генетски блиски и полесно се заљубуваат и стапуваат у брак и подобро им иде бизнис заедно. Значи, кога си генетски близок со некого, кога делиш процент на гени со некого, тоа е подобро за меѓусебниот однос. Повишето нации, ако ги земеш во просек, генетската блискост е од прилика нешто трети до четврти братучеди, односно нивни еквивалент. Не викам сега дека секој е трети братучет на секого. Во Македонија не имаме проблем, бидејќи е ова крстосница на континентите. Имаме генетски примеси од многу места. Тука, например, како што добро знаеме, ние потекнуваме од античките македонци, меѓутоа и од пајонци, и дарданци, и илири, и тракици, кои што сите биле племиња кои што во дадени моменти биле дел од македонското кралство
па дури и епиротите. Знаеме дека мајка му на Александра, кралицата Олимпија, е од Епир. Сега, на тоа население треба да се додадат сите оние кои што овде се доселиле во времето на хеленистичките кралства, значи во времето на кралствата на наследниците на Александар, на диадоките. Понатаму, да се додадат сите кои што се доселиле тука у времето на римјаните и на Византија, кои што се две големи империи. Јас сум едно 90% сигурен дека власите се во овој период дојдени како членови на Петтата легија, што ќе рече дојдени се она што викаат Петта македонска легија, таа била лоцирана во Македонија, меѓутоа легионерите биле претежно феникијци, претежно донесени од Сирија и од Либан во Левантот, и мое мислење дека власите потекнуваат од ова население. Понатаму имаме инвазија на остроготите, германско племе кое што оставило своје генетски впечаток врз Македонија до тој степен да сме втора нација на Балканот по застапеност на германски гени после словенците, а после тоа нормално тука доаѓаат словенските племиња. Сите тие словенски племиња, значи претежно во машката линија се македонците словени, значи се работи за ситуација кај што словените ја освоиле територијата и зеле локални жени и со нив направиле деца. Понатаму има примеси кои, значи турците дошле, тука едно време имало и нормански племиња, претходно имало и келтски племиња со кои што имал комуникација. Александар Велики некој дури изел како платеници и дури им дал земја низ целата негова империја. Јас сум по потекло од саксонците што цар Душан, цар Стефан Душан ги донел да ги копаат рудниците у североистокот на земјата, и североистокот ќе заприметите дека има многу луѓе кои што се плави, многу луѓе кои што се со плави очи, јас сум плав, они се од мене поплави луѓето таму што се чисто крвни. Они ќе се навредат ако ги речете шопи, меѓутоа веројатно е дека шопите не само во Македонија, туку и во Србија и во Бугарија се по потекло од саксонците на цар Душан и после турците што све не донеле тука. И све тоа се има претопено, меѓутоа негдека во 19 век што се има случајно? Почнале да се издигнуваат другите, околните нации. Почнале да се издигнуваат грците како нација. Почнале да се појавуваат србите, почнале да се појавуваат бугарите како нација. И македонскиот идентитет во тој момент бил негативен. Што ќе прашаат некого, што си ти? Да не си, ти си православен, да не си грк? Не. Ама ти си, гледам, словен, да не си србин случајно? Не. Ама некако јазикот ти е ваков, да не си бугарин? Не. Па ако не си србин, ако не си бугарин и ако не си грк, што си? Како иде песната? Ние не сме грци, бугари, нит срби. Че да сме на Александар и така натака и така натака. Меѓутоа со негативен идентитет ништо не правиме. Не може да се воспостави националност, не може да се комплетира етногенетичкиот процес со само негативен идентитет. Сега, тука ги комплицира работата, многу луѓе ќе се идентификуваат како бугари, тоа е затоа што лингвистичката граница меѓу бугарот и македонецот е доста слаба, нејасна, бидејќи постои диалектички континуум измеѓу Македонија и Бугарија, што би рекол ја, од Дебар до Черното море имаш диалектички континуум. Што овој проблем го немаме во делинијацијата со србите, бидејќи Македонија лежи ептен далеку од централното штокавско наречје, кој што е диалектичкиот континуум од река Морава до Загорјето, до отаде Загреб, што е. Тоа е целото едно штока и затоа, например, постои и лингвистичка слаба бариера меѓу Србија и Хрватска, иако србите и хрватите се делинираат, и затоа они поише се делинираат верски, наместо лингвистички или по друг основ. И тоа е за Македонија. Ја мислам дека процесот на етногенеза ќе заврши кога ќе биде надмината северна и конечно ќе се издиференцира македонецот не само од околните народи, туку и од внатрешните немакедонци кои што се
понашаат на немакедонски начин, тие ќе бидат отстранети од нацијата и ќе имаме кохезивно и здраво национално ткиво, веднаш што биде срушена Северна, новата и возобновена Македонија ќе биде татковина на комплетираниот македонски народ. Бидете ми поздравени, се гледаме во наредната епизода од Дубоко десничарење.